Ja sum žare i sum različen od svi te drugi šizici što skokat po tebe. Na televizija. Ovo je bend da su luge to od Pepper Mill, nego pa za to, a ova je najdobra ta emisija. Ja, najdobra je, da. Nemaš nedavno na alfa ike, nema problem, ova je jedan na jedan, na kraj na pašio den. Na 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 na. Денеска гледаш еден на еден овозможено од Good Nature Камилица. Денешни гости Викторија Лоба и Сара Мейс. А сега одма и после тоа и вашиот домаќин Жарко Димитриовски. Да, денес имаме женска елемент. Јас сум жена, Пајак е жена, публиката се сите жени и... Менјам краву! Менјам краву! Да, и Викторија Лоба, добро, Викторија Лоба и Сара Мейс ни се жени. Маш. Само малце расипуваме, зашто Лозановски ни е музички гостин денеска. Тој е мажиште. Мажиште, мачо. Мачо, мен. Шварценегериште. Шварценегериште е Владко Лозановски, да. Имам много млад во публика и тоа мене много ми се добро, ја многу сакам млади. Шо многу погрешно излезе ова. Не, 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 не. Стари, стари сакам рече. Не сакам млади. Не, нема везе, може ја изгледам и млада. Ја и сум млад, ја имам 27 година иначе. Искочи ако не ти се седиш, стално доаѓаш ти тука. Излези ако не ти се седи. Оди негде на друго место. Јоко гушни го. Сачувајте ги елените, ловете педофили. Да, е, сега, која сме више кај тоа, која сме више кај тоа Пајача, значи, секој својата генерација треба да си ја држи. Значи, не може да припаѓаш у некоја генерација кај што не припаѓаш, колку и да се трудиш. Така, сите тие чичковци ги знаете што се дружат со помлади и скачаат у град цело време. Не може, бе, друже, не иде тоа така. Плюс е казнило со закон, како што предочи Пајач. Ако претерано многу се... Постојат три генерации. Толку, три генерации. Значи имаме нашата генерација, генерацијата што е после нас, овие стариве, и генерацијата пред нас, така наречена, односно попозната како копилјаците. Тоа е секогаш така, така ги викаме. Сите сме различни многу во се живој дио, највише од технологија. Например, баба ми, што е нели, од постариве генерации, баба ми техничко-технолошки врв во животот и е кога утикачваш штекер става. И толку. Се над тоа е за неа нуклеарна физика или кај нас дома попознато како не чепкај таму кај што не ти е работа. Кога земавме видео, сите се сеќавате, VHS кога земавме, значи тоа беше авантура од невидени размери кај нас, па мораше да доаѓа тој мајсторот за бела техника што е комшијата да ни го мести, нели, тој столе од доле кај нас, се качуваше столе горе. За да намести саа да може да гледаме на видеото. И години, години ние саа дома гледавме на видеото. Цело време. Имам ја на VHS, например, па не знам, до пред 7-8 години сите мои ТВ појавување ги имам на VHS. Да, и еве како изгледав кога водев спортски вести. Е се. Значи, ние имавме VHS и Nintendo и PlayStation, имавме компјутери, имавме се, имавме чибичани, имавме. Имаше технологија, ама не забегувавме. Денешниот деца се помалце забегани, значи они кога се раѓаат од матка која ги вадат со таблет излагаат да му се пита. Значи денес на дете не му е кој ќе подпорасне бебе во прв збор мама, туку кој е пасворд за Wi-Fi-то. Така? Но најако од све е кога некој од генерацијата на дедо ми седи со некој мал, тоа е вистинско уживање да се гледа, тоа е драма од невидени размери. Значи, они можат 2 сата да седат и да не се разберат за ништо. И да зборат, и да зборат, и да зборат, и дедо на крај пак појма да нема што е тоа YouTube и да мисли дека тоа Ю е кратенка за Југославија. И значи, он збори, збори со малиот и си оди и вика на жената: «Ей, Цвета, тоа е YouTube, тоа... Тоа е фирмата на Бошко од Крагуевац. Тоа е YouTube. Како бе му вика дедо, како YouTube? Како од Крагуевац? Па, Бошко имаше фирма за туби правење.
Да. Сакам пликоа, сакам пликоа, сакам пликоа, сакам да станам јасно видец, нека дојам ринчето моје убаво со пликоата, а пајаче може ми помогне. Јасно видец не се станува освен ако ја немаш магичната шапка. Бидејќи е нова година, бидејќи јануари. А Марина реши да дојде. А зашо не ми кажа дека е нова година? Нова година? Тоа е тоа, нели ја гледаш Илката од па, пива? Па требаше по она по фестив да се облече. Фан факт. Марина ги има испиено сите пива. Не се шалам, а највише знаат од екипата дека не се шалам. Јасно видов се знаете како функционира? Он знае све живо и диво и гледа низ пликоа, гледа и низ женска облека, ама нема да го коментирам тоа. И сега ќе ви кажам што има во пликото уште пред да го отворам. Еве, тоа оди вака. Одговорот на тоа во пликото е жени се. Жени се више аман нека ти готви жена ти. Одговорот е жени се више аман нека ти готви жена ти. Кој специјалитет редовно го готви мајка ми? Одговорот е кермит или кермес. Кермит. Кермит жабецот. Ако ми ришеш гица прасица, си бегам да знаеш. Не, и без мене ќе останеш. Кој е детско и на Марина? Не, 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 не. Кермит. Кој е добар прекар за другар ти ако девојка му е свиња? Значи пак гица прасица нешто. А не си ти бе. Владо Јаневски. Владо Јаневски и Путин. Владо Јаневски и Владимир Путин. Кој најмногу ги има украдено русите? Саша се изнасмеа, бе. Магијата на јасновидецот продолжува. Кец? Кец, двојка. Кец, двојка и Зоран Ставревски. Кец, двојка и Зоран Ставревски, да. Наброј три кума. Шо ќе ги прашам, шо би ми посоветувала да ги прашам Лоба и Сара Мејс? Сака Сара Мејс да ја викам или Сара Костадиновска? Как, Мейс. Како се? Сака да ја викаат Сара Мејс? Да. Секогаш и секаде? Мислам дека да. Добро, окей. Не знам, јас не коментирам еднаш така си коментиравме со Пајаче и доста е за Сара Мејс коментирање. Доста е за Сара Мејс, добро. Не знам да, што сте да коментирале за Пајаче, ама ми делува многу первезно некако вака муаветов и затоа и ќе го прекинеме. Сакам да ви кажам дека има Нова Македонија секој ден, Теја Модерна секоја среда, таму има и нашата еден на еден рубрика. Викторија Лоба и Сара Мејс се следни во еден на еден, а сега за сите вас, а и за тебе имаме едно изненадување. А тоа се најновите Јам Коцки премиерно во еден на еден. Ова ќе му биде тешко, мислам дека. Благодариме што ни го пративте ова. Ова е од гледачите. Беше, наводниот најдобар фристайл рапер е овде тука со нас. Сега ќе го видиме како ќе се снајде со ова. Беше мајчина душица, добра за варење храна и за... Да, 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 и за... Ако не ти се спие, ако не ти се приспие. Си измери. Ама нема шанси да го... Да ја има во својот дом, за да се хапи од неа кога не го паќа сон. И за тој што ја има маната, ќе му помогне за болесно да си ја свари храната. И не, ви треба шманска мушица, се што треба е да се напиете малку мајчина душица. Ако сте гладни, ќе си направите ужина со пекабеско. Секако мене Ѓоко ми направи чај од лимонова трева и кајсија.
тоа денеска реши да го прави Гјоко, бидејќи го пиел цела недела. Сега, мојата прва гостинка за денеска е позната наша пејачка со двојно државјанство. Имено таа е девојката поради која Борис Јелцин си поднесе оставка. Седа ни каже за тоа е тука Викторија Лоба! Ако грешам, нека изгорам. Како си? Супер, одлично. Викторија Лоба! Поли, чајче, ако се сагаш, написи се. Ти си денеска заедно со Сара Костадиновска, нели? Ама вие се знаете, вие сте учеле заедно. Да, да. Да, во средно. Во средно музичка, да. Во средно заедно, музичка. Во исти клас. Во исти клас? Во исти клас. Леле, колку добро. Кој беше по-немирен? Искрено. Искрено. Па не знам, заедно бегавме од часови. А, тоа е веќе нешто, тоа е веќе нешто. Кажи ми, уште од мала ветераше да ја викате Сара Мейс? Па не. Не? Сара си ја викавме. Сара ја викавте, да. Така. Тебе те викаат Лоба? Има луѓе што те викаат Лоба? Па имам, скоро сите ме викаат Лоба. Скоро сите те викаат Лоба. Лоба! Така? Да. Не сакаш да те викаат Викторија? Пошто ипак Викторија се викаш. Не сакам, многу ми е официјално, премногу официјално ми е Викторија. Така да. Кој те вика Вики? Вики мајка ме вика за... Сериозно? Или Вика ме вика, тоа е на руски нагалена Вики. Дали е вистина дека си во врска со Владо Јанески? Се зезам, не, значи не. Глупости. Глупости. Не. Дури ме растажи се овакви прашања. Мајка ти ја спомна. Мајка ти е една фасцинантна личност што ја имав чест да ја запознам и сакам да ја поздравам таму е некаде така. Е, не, да, не. И ти мајка ти сте речи си цело време заедно дури и она е во својство на твој бодигард може да се каже. Тоест, не е бодигард. Туку објасни ми. Па не знам, некако некои се многу блиски со своите другарки, некои се со мајките, што знам. Така. А дури оди и на настапи со тебе. Па скоро секогаш на настапи. Скоро секогаш. Да. Зашто? За да те чува, за да ти прави друштво кое ти е досадно. Па не знам, ми прави некоја морална подршка така некако ми е. Да. Да, попријатно, така се осеќам, згрижена. Опа, тоа е добро. И ја исто со мајка ми така. Да. Ја викам да доаѓа на снимања, ама не доаѓа. Ето, мајка ти те вози. Зошто ти не се возиш сама? Е, сега знаеш. Што е работата? Па, у процес сум на полагање. Возачка уште немаме. Да. Ама полагаме? Полагаме, така. Да. Баш оваа недела полагаме. До кога очекуваш да биде средена работата? Па брзо, многу брзо. Да? И ќе почнеш да возиш веднаш? Па ќе почнам да возам веднаш, да. Мислам, сигурно на настапи нема да идам сама. Те фаќа страв кога ќе седнеш за волан? Не. Сериозно? Не, немаш гајле? Не, зашто би ме фаќало? Па не, не знам за нешто. Па добро се, ако сум плава вака, не значи дека ќе бидам лош возач. Интересна работа. Тебе мајка ти те вози. Ама има уште една исто така позната многу пејачка што оди на настапи со мајка ѝ, тоа е Аделина Тахир. Да. Така? Да. Ви се случило некогаш да имате настап на исто место и ве носат мајкиве? Па не знам, никако се повеќа и со Аделина исто во исто школа учевме. Она беше генерација помала од мене. Ама, ваму со Сара кај учевте? Така, да. Музичко. Сите учевме таму. Па кој уште друг? Ајде брзо кажи. Илија Николовски, Луј, Игор Митрович, не знам. Добро. Тамара, Роберт Билбилов, Адриан Гаджа, сите учеле во тоа школа, мислам, нормално. Шубо. Илија Николовски, Луј. Така да тука сме малку со генерација раштракани, така. Меѓутоа со Аделина не се дружевте порано? Се дружевме супер и така. И од, уше од средно? Уше од средно, да. Така, ти се случило да си дојдете со мајките така? Па, мислам, некако, не знам, се погаѓа, почесто имаме настапи заедно на исти локации. Браво. Така си идеме со мајките заедно и баш ние умбало. Браво, браво, па баш ти умбало. Те приметувам тука дека имаше на мала како важичка. Ама толку многу е мала што речи си да не се гледа. Имаш звездичка. Како ти е настаната звездичка и зошто е толку мала? Па звездичката е толку мала затоа што толку ми било дозволено да тетовирам. А, исто од мама? Толку било дозволено? Да. Така. Со молење, со колење? Па добро, имав 17 години и сега доволно беше и ова. А имаш уште една таму? Имам уште една, да. Може да се види. Тоа е звездичка, а тоа доле што е? Тоа е Ника на старогрчки. Ника значи Божица на победата, сигурно знаеш. Еее, Лоба бе, Божица на победата. Така, ја ставив на десна нога, нели секој чекор да ми биде победнички со нека своја символика. Тера работа. Сакаш да продолжиш со тетоважи? Па мислам дека нема да продолжам. Толку? Не.
Може би некогаш ете епте нешто важно ако ми се случи во животов. Не знам така да го обележам, меѓутоа сигурно би било нешто многу многу мало. Замисли победуваш на Макфест и се тетовираш Макфест. Победуваш на Макфест, Ристо Самарджиев го тетовираш. Тука. Колку јако. Јас сакам Ристо Самарджиев да го истетовирам и вака. Ја ќе се истетовирам Вера Јанковиќ, може? Ти Влада Јановски. Ајде, ајде. 2015-та више смете, нова година. Знаеш како е, елки уште не ни се откитани на нас. Кажи ми, како ти почна годинава? Добро е се? Се е како што треба, нели? Ако ми делуваш вако убаво, имаш некои желби за нова година? Валја не сакаш дете да имаш? Па сигурно сакам и ги тоа понатаму сега од 2015-та. Рано ти. Не е година на детето. Не е година на... Според... Усвери, година на што е? Година на... Искрено, да, не се зезам, ама стварно според некои си кинески... На овца или на што беше? На овца е и не знам, овен и бик и уше неколку ќе им било многу јако. Така? Да, ти што си хороскоп? Јас сум вага. Вага, веруваш у такви работи? Па не знам, не баш, што знам, може би. Ја ич не веру. Ич? Ич, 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 ич. Јас сум овен. Годинава тапа ми почна. Добро, ти си... Ние сме спротивни знаци во хороскопот и затоа тотално... Си имала ли некоја желба нешто друго да бидеш медиски, не пејачка? Медиски? Да. Нешто? Јавно нешто, ама не пејачка. Си сакала глумица да бидеш нешто така? Сакав едно време водителка да бидам, ама Бана Томато ми рече да не бидам. Лили? Не знам зашто. Зашто? Не знам така, срам да си го прашаш. Срам да му е. Ето може ќе ми оствариш желба во емисија да бидам водителка. Ја би сакал да ти остварам желба, ама чекам се, мислиш можеш да водиш нешто така поозбилно? Вести на пример. Па јас сум озбилна личност, можам и вести. Сакаш да пробаме да водиме вести? А ајде. Сакаш да водиме вести на Хелиум? Не. Ајде. Ајде да охрабриме да водиме вести на Хелиум. Ајде. Знаеш дека никогаш не сум водела вести на Хелиум. За се има прв пат, ајде. Е, чека, Хелиум си пробала? Не, никогаш. Много е убаво, много интересно. Ке се навлечеш и ке имаш онака многу балони Хелиум дома, секогаш. Така и јас, кај мене дома е така. Добро, ајде да пробаме. Ајде да пробаме, ајде. Ја натеравме! Значи, еве ја Викторија Лоба во еден на еден вестите! Фактички, што се работи? Викторија ќе прочита едни имагинарни вести кои ги напишаа нашите сценаристи кои се многу екстремно слабо платени, така да не очекувате нешто кој знае што. Ето така. Спремна ли си ти? Да, ајде да пробам. Значи, длабоко, сега дека првпат ти е, нели? Длабоко си земаш, нели? Тоа не боли воопшто, ништо нема, значи се е окей. Ќе пеам после. Ја чисти плуќата. И после само си збориш. Значи, зимаш, те даваме тука. Добре. И ја кажуваш веста. Ајде, првата веста. Спремна? Да. Ајде. Конечно разрешена кризата меѓу Шведска и Исланд за прашањето во малцинството пингвини. Следново вестите. Ете, така, тоа е првата вест! Значи, до третото ќе го направиме перфектно да е. Спремна си за втората вест? Да. Добро, значи, да видиме, ти се опри гласот. Пробаме, еден, два, два, три, супер е, одиме. Ја имаш веста? Ајде. Втора веста од Викторија Лоба, еден, еден вести. Ученик, тврди дека джуджињата му ги крадат домашните задачи по математика. Повеќе за ова од Цаци. Цаци! Дај да го видам што беше второто. Аха. Окей, еве, вака, значи. Куче го прошетало својот газда до парк, се радуваше, беше насмеан цело време и дојде дома прегланет, вели кучето. Стара месец, следам во еден неден аплуз за Викторија Лоба! Во 1942 година се случија две многу важни работи за човештвото. Се роди најдобриот боксер во историјата Мухамед Али. И се направи рецептот за највкусните мекици на сите времиња. Мекиците од стража.
Значи, ние се поделивме по тимови. Јас и Сара сме во тим 1, Лоба и Пајак се во тим 2. И шо е работа сега? Асоциации погодуваме, има пејачки и они треба да асоциират само еден збор. Толку. Така да ќе сватите додека тргаме. Спреме си. Да. Нека победи по-добриот. Нека не победи по-добриот. Е, да така, добро. Ајде, кој е прв? Ние сме први. Може првата знаеш каква е по националност, Првата е македонската забава. Океј. Okay. Северина. Елена Ристеска. Едно имаме. Сега се они, ајде. Мачка. Добро. Маја. Маја Панчева. Да! Добро бе, еден, ајде. Странска. Така? Да. Амам бе. Шо, вајда не е нешто Дракула, шо е работа? Кралицата. Кралицата? Не е Есма, значи, така, добро. Странска кралицата. Епа која да кажам сега која е кралица? Требаше ја да си кажам. Ај после ќе видам. Се откажувам. Не, не, кажам. Ај ќе кажам некоја. Некоја да знаеме дали е. Да! Озбилна си. Жени мајка. Не, не. Шо не е прв? Не, на место но еве. Еве запај. Запај му ти. Не, не ќе. Ајде Лоба, запај му ако. Се они ќе погодат, пошто. Може? Може. Sweet. Знаеш. Euritmix Sweet Dreams. Не, не е пејачка. А, пејачка, Ени Ленокс. Така е! Добро, добро, добро. Остај ги да остај. Па ја не знае. Сексуална. Сексуална. Не знам, Велевска некоја, Елена. Втора. Добро, не е таа, добро, окей. Добро. Пантомима. Свет е дозволено сега, пошто они гледаш шокра. Ајде бе, пантомима, ајде, прави пантомима. Ама да не го сниме камера. Не, гајле, гаси на камерите за тебе сега оди. Не се снима, нема гајле, оди. Мене ми тек на која. А, странска ли ова? Странска. Мене ми тек на која. Таде младата ше е много популарна. Ти за кого играш, бе? Тече време. Кети Пери. Не. Ајде, ние. Ке ве победиме сега, готово е. Сексуално беше и... Значи, знаеш што погодуваш, така? Да, фолк пејачка, сексуално беше пантомима? Прво. Може пантомима. Е, сега, ово знаеш. Сузана Гавазо! Да. Ајде! Викторија Лоба, Викторија Лоба, Сара Костадиновска, Сара Вис, како сагате и Пајак е тоа, пепермент останете, не се гасите! Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Празниците се уживаат со твоето омилено пиво. По специјална празнична цена од 95 денари. Срекни празници. Овој даб е за тебе. So, Sie möchten, dass ich ihn beschreibe? Perfekt! Gibt mir einen Lächeln. Selbstbewusst, mächtig, erlöscht die Durst. Er ist ständig neben mir, sogar auch wenn ich aufwache. Es ist Zeit für etwas Gutes. Gute Früchte. Сара, ајде да патиме муавето ни тера времето. Намбареа, шо значи бе Сара намбареа? Шо е? Од каа е тоа? Збор ли е? Значи ти намбареа. Ајде. Не, збор тоа е... Разоно со намбар? Со... Не. Намбареа. Со ти нам, како ти на нас. Добро, нам. Бар како барем. Добро, нам бар. Еа као хеја. Дај да заспијам, од Дарио песната. Хеја, дај да заспијам. Као ти на нас барем хеја да ни ја отсвириш. Од Дарио? Да. Оу, ама...
Тоа си, не, ти само види, така комуницираш со луѓе. Не, пошто мислам дека сите луѓе имаме различни фетиши и тоа е за секој да може да се опушти и да си го представи својот. Кој е твојот фетиш сега? Сама сега си се намести, шо да ти? Секој од нас имало фетиши, секој има. За различни полиња од на животот, да, различни, не мислам само тама на работа. Романтична вечера. Сар, уопште не мислев на тоа. Да, бе, да. Тама работа. Добра, ти признавам тука. Добро, кажи кој е ти омилено јаде? Омилено јадење ми е баклава. Баклава. Памтам дека порано идев на слава само за да јадам баклава. О, беше девелка како попова или не? Никогаш не знам била. Никогаш? Максимум ми е од ова, сега бев 5 кила подебела, тоа беше врне-врне. Скопски, тоа ми е најдебел период во живот. Леле, пред танцот. Тоа врне-врне, што ти направиа со тоа масакр? Еј, кјуци. Преку глава ти е песната или не? Уф, па така може да се каже. Малку, искрено, малку поке. Малу поке. Да. Што ти вика на улица? Кажи ми кои се три, не мора три, еве, пар најчести коментари што апропо врне-врне. Што ти викаат кога ќе те сретна? Некој што не ги знаеш, најрандом луѓе, таксисти. Па, ми викаат да направеше песна Сонце, Сонце. А, така. Тоа е едно, зашо... Ти на тоа како им одговараш? Вака. Така правиш? Си му рекла на некој? Прв пат вака ми рекла, браво! Не, браво, да. Да, си. Другото не, значи, тоа е... девојче ни го расипа времето, е најчестиот коментар. И јас сум... Добро. Не знаете што следи, какви снегови. Ти текнало некојаш да се зезаш, да си направиш пародија сама на себе и стварно да извадиш песна Сонце, Сонце, за и на тебе би нави, еве ви го Сонце, Сонце. Абе, види жаре, се у своје време ме сакаш. На Бареа спотот го имаат на Јутуб, може да си го видат, значи Сара Мейс треба да искуцаат. Да. Така. Решив Сара Мейс да ми уметничкото за кум ми е професорот по композиција, да ти кажам. За евентуална интернационална можеби кариера, за да знае од каде се потекнува. Што значи Мейс? Пошо, Мейс е кратенка од Македонија, првите 4 букви. Така. Да, ја сакав председателка на Македонија да бидам на времето. И многу, веќе не ти амбиција, многу патриотка. Па не, види, уште го имам у план, после 40-та година знам дека можам да се кандидирам. Mm-hmm. Сега за сега планирам да се посветам на музике, па може понатака. Е, па добро, сега за сега со музика, разумен да. Компромис. Да, бе, да. Да. Дур напунам 40. Па. Не за друго, тепам време, знаеш. Тепаш време. Да не ден губам, викам што ќе правам, ај да свириме, да пееме нешто, така, да се дешава. Така. Ти си добар шофер, сум чул. Лоба ете нема возачка, а ти си била добар шофер. Што се смееш се? Само јас знам зашто се смее, кажи. Зошто си зашто вака ми правиш тоа? Зошто си добар шофер, кажи, хајде. Добар шофер сум заради тоа што многу добро се справам за мојата кола и по едно време ја возам со 4 жмигавци. Зошто ја возиш со 4 жмигавци, кажи? Зашто гаси кога ќе ја текне. Зашто? Супер е тоа. Ти доаѓаат вака мажи да ти помагаат ако ти изгаси нешто, ти се случува такво нешто или си од оние жени што не сакаат? Можам. Необично, знаеш, навика ми ја правам со бракјајка, ги дупнувам двете гуми со свој бандаж. А навика ти ја правиш со бракјајка, па? Али тоа го правам најчесто баш пред полициска кола и Марица позади нив, со све специјалци, па тука има многу мушкарци кои што се гош се расположени да помогнат, така да. Си се почукнала 3-4 пати или поише? Не, еднаш. Еднаш ка само и толку? Еднаш сега скоро. Скоро беше? Да. Со една пејачка, ама нема да откриваме. Што кога со пејачка? Да. Чека, у другата кола беше пејачка? Не, она ја чукна. У мојата кола беше. Она возеше. Ја даваш колата на пејачки, кој стигнеш? Лоба не, да не, не откриваме, не толку крај. Пејачка. И на здравје. Шо преш ти, добар си? Чека, а ти како шофер, само, ти кажи. Само ова, само ова. А, не, не, не може. Сигурно не е фолк пејачка. Сигурно не е. Значи мора да е забавна. Кој може да? Ајде да погодуваме. Македонска пејачка. Зафир. Он не ги знае. Не ги знае. Зафире. Слушавам пак. Нема веза. Се, и ја чукнавте што се чукнавте, а тија дае твојата. Малце, како и да е, битно, јас знаеш, викам се за другарство. Така е. Битно да се сакаме, да се поштоваме, убаво да си поминеме, да го памтиме и да преживееме. Прекрасно. И после тоа нормално, не, шала на страна, важно е да учиме од грешките, тоа ми беше прво такво лошо искуство. Више кола не даваш. И не, не за више кола не давам, а
разумно ќе возам и кога ќе искачам нема да зијам кола, више тоа разумно. Паметно, паметно. Еве ти раче од мене. Ќе си одам со такси. Со такси, чиста работа. Или пешки, или со точак. Ти како почна со пеење? Онака, како? Сите има некаква приказка, некој ги... Ај оде на аудиција, дојди кај мене во студио, не знам, твојава приказка шо е? Да ти кажам, сасвим случајно е све во мојот живот. Со музика почнам да се занимавам, пошто мајка ми имаше неискористен клавир под дома и вика... Го продаваше и таа жената по телефон и вика, ја керка ми ќе ја пуштам на музичко и не вика, што ти ќе ја пуштиш керка ти, па ја ќе пуштам керка ми. За инат. Ај, ај сара да учиш сеја музичко, оди клавир. Ама не икам, пш! Не икам, нема, ама! Каде? И почнав да свириш клавир, а? Да, така, а почнав да пеам пак така. Пошто ствари сакав, кога почнав со музика се занимавам, сакав харфистка да бидам и почнав харфа да свирам. И која повредив тетивата и морав да престанам да свирам харфа, сватив дека сцената ме привлекува многу и дека морам да останам на сцена. И така некои луѓе што ме слушале ми викале ти талентирана си, можеш да пееш, викам што ќе правам и ќе пеам. И така не стварно шала на страна. Така почнав да пеам, пошто сватив дека морам да сум на сцена, а за да почнам било кој друг инструмент ќе треба да вежбам многу и викам ајќе пеам. Ама ти имаше желба за харфа и ти више си релативно доста и успешна харфистка. Тоа си го тераш до ден денес, не дека го батали. Да, сега веќе па се враќам у тие води, а инаку не свирав, правев пауза 3 години цели поради тетивата. Ама да, да не не слуша универзумот, пошто он слуша само добри работи и добри враќа, супер сум. Кај е универзум? Не сум го баталил. Тука е! Моментот. Ако некој сака харфа да му свири пример на роден да не е, дома, добре. Сакал некел ќе мора тебе да те земе. Да. Нема друг у Македонија. Зашто си? Сериозно. Да, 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 не се. И тоа пазија причина. Пазија причина. Не, не, има. Има? Има, ама сите се трудни. Сите се трудни. Само она, бе. Само ја. Кај да и она? Не, не. Не, добро, добро. Рано е, рано. Рано е, рано. Рано е, утре, задутре има време, шо. Све морали денес. Јас тебе која те запознав, тоа беше за идол, не, не идол, за... Јас имам талент. Јас имам талент, тогаш беше во Бугарија ти. Така? Така. Не, шо ти зборам, шо ме буниш, бе во Србија, бе? У Србија беше? У Србија. Ама чекај, студираше во Бугарија, нешто беше со Бугарија? Студира во Бугарија, да. Колку остана у Бугарија, колку има живеено у Бугарија? Поише долго? Па, 4,5, 5 година почнав, мастерот го прекинав ради танцот, пошто требаше да се биде тука за да се вежба. 5 години цели во Бугарија? Не цели, скоро. Да, да, ама со... 4,5, да. Машала, у Софија? Каде? Во Софија. Во Софија. Знаеш бугарски? Па мога, да, мога да говори. Ако искаш може да се поговорим нешто. Не, чекај малку. Јас знам бугарите и мислам нивниот јазик и нашиот кога ќе се вкрсти многу интересни случаи се. Да, да, има неколку збора што не треба да ги употребувате во Бугарија. Еве, еден туторијал од Сара за вас сега. Да, што не се збори таму? Значи свирка, дека сакате да одите на свирка, особено на хардкор свирка, дека сакате да одите, не смеете да кажете. Чека, ако речеш од сакам да одам на хардкор свирка, тоа е. Тоа значи како да ви кажам, хардкор... преведувач. Кажи да шопоти. Што е тоа хардкор? Смееме, срамотни зборови малце да употребувам. Па малце да. Плюс 16 сме. Значи можеме, да. Значи, више сме и после 10 така. Свирка да значи нешто срамотно. Добро. Значи орално задоволување. Орално задоволување. Стоп. Вака, и... значи се може да каже се додека вака праиш. Додека вака праиш. И... Значи хардкор свирка е хардкор орално задоволување. Вау. Првиот не ми сакам да знам како изгледа тоа. Ја немав другарчиња, значи на курсот по англиски памтам. Кога ги прашав тие девојчињата, сите ми кажа, ами не знам, не знам, и оде, а и никој не кеше се дружи со мене. Аз се прашав, викам, добро бе, Сара, цел живот си мислев дека сум социјално девојче. Усредно сите ме сакаа другарчиња, се дружевме. Така. Секогаш сум имала другари, мислев дека сум добра личност. А, викам, сега, дојдав во Бугарија, дали дека сум македонка, викам, толку ли не мрзат, шо е работа? Не, бугарчишка едни! Многу ги хейтав, многу ги мразев. Викам, значи не ми се вери, нема врска, на крај разбрав за жал дека што значи тоа. Добро. Друг збор? Разбрав. Уше некој кажи ми. Барам, значи пипкање, ама незгодно пипкање. Така. Да пипкаш некој за да возбудиш, да? А, така, така, така. И значи фолк сексуално джез... пипкање. Фолк джез. Така? Сексуално пипкање. Тоа е, добро.
Получи информация, аз съм на първ час, а предходно са професорът, он ми даде скайп контакт, да имах да го побарам по скайп, за да се ми даде ноти. Да го побараш. Да ми даде партитури, да. И значи тук 100 души, 200 души може цяла формация. Добре. Я идам кепеям фолче с ухор. Добре. Викам професора, е цяла вечер ме барав на скайп, ама ай ще ми кажеш след малко, моля да изчакай. Пред 200 души. Да, това беше другият момент. Ах, стара, бе. После това имаш Акаш, на български значи да одиш по голема нужда. Да одиш по голема нужда. Оф, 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 оф. И ти кай Акаш. Акав ме цела вечер ни сградов. О, майко моя. Е така. А, Сара. Да. Доста, доста. Пошо от орално задоволување тргнавме, стигнавме до голема нужда. Само уште нешто те молам. Уште нешто? Аз сврших, колеги. Ето. Цар си, ей. Браво. Извинете за овие много срамотни работи, кажа вечер, вале. Но, но сега ќе си изкупиш нещо, сега ќе направиш нещо на барање на гледачите. На барање на гледачите. Значи, вака, ја морам нещо да сподам. Ти имаш одено на джес академија, кај многу познат бугарски джес музичар, како се викаше течето. Е, така, имаш таму. Имаш више дипломирано мастерот, си го тераш со харфата. Мастерот пауза ми е. Пауза, ама онгоинг е, не так, почна си е. Да, ето, така, се надам значи, да го продолжам. Пееш супер, се. Дали, пример, би сакала да се пробаш во глуб? Сега, тука, на лице, да. Место. Да, одлично. Вака се. Ова е муаветот. Ова е муаветот. Значи, овде има 7 различни ситуации. Одрежија се спремни, Сара ќе има 10 секунди време да ја одглуми сцената. Значи, овде се 7 различни сцени, а ти имаш само 10 секунди за сцена. Колку сцени бираме? 3? Ај 5. Тргни со 3, па ќе видиме. Е, ај сега прочитај ни шо е сцена. Ја треба прво да ви ја кажам? Да. Пишуваш важен документ и ти се гаси Word-от, а не си стиснала сейф. Окей. Може да ја почнам? Чекај, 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 чекај. 10 секунди, одат 3, 4. Ау, ни! Зошто? Чекай, идеме даље. Чекай, рака да ме боли. Стоп, да се приберам. Стој. Ајде, 6. Ајде. Значи, ова си е моје. Така сакало да би... Добро сакало, да сакало. Ајде, втора сцена. Добро. Што е? Го факеш, дечко, ти жив, како те вара со есма. Со есма? Супер, спремна? 10 секунди, спремна или не? Чекай, морам да си го замислам. Чекай, значи, ајде. Кај е дечко ми таму? Сакаш дечко да биде некој? Не, добро, ги сам мишам, мишам, добро, крај. Добро, готово го мислиме. Спремна добро, си? Да. 10 секунди, одат сега! И ке седам тука до крај, нема ништо да искоментирам. Ке се смееш? Нема се смеам, ке седам до крај, нема ништо да искоментирам. Не знам дали ќе се смееше да беше Елена Ристеска. Ајде, види го другото. Ајде, чекай. Па ја и сега не се смеев, бе. Смееше, се смееше. Не се смеев, само гледав. Сирот, дечко. Па и сирена да беше пак ќе гледав. Ова беше безобразно, но пак ќе гледав, нели? Чекай сега, стои да се сконцентрирам. Ајде, чекай. Ти ја пуштаат омилената песна на радио во кола. Добро. И почнуваш да ја пееш и играш се дечки. Аха, че само си замислам, музика, значи. Да си замислам песна. Добре, ама чекай, возиш? Да... Значи... Добро, ајде. Чекам маце. Која песна само чекай? Че да размислам, како беше? 10 секунди играње, 3, 4... Ако ова го правиш, свака час! Сара Костадиновска, Сара Мейс, дојди да те гушнам, ти си шоу менеджер. Браво! Сара Костадиновска, оди да си земеш чајче по делката. Ајде. Пази само да не ни го искршиш микрофончето. Ова е се за денеска. Чао, чао, чао! Празниците се уживаат со твоето омилено пиво. По специјална празнична цена од 95 денари. Среќни празници! Овој даб е за тебе.
Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдобрето чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. So, Sie möchten, dass ich ihn beschreibe? Perfekt! Gibt mir einen Lächeln. Selbstbewusst, mächtig, erlöscht die Durst. Er ist ständig neben mir, sogar auch wenn ich aufwache. Es ist Zeit für etwas Gutes. Gute, gute, gute Früchte. Kako si pomina ke žare? Može se jedan zbor? Može. Преалбо. Што ти остане најголем печаток од целото интервју? Може се еден збор? Ајде. Може се два? Ајде. Срамотни немуавети. Океј, тоа е тоа.